Естонската компанија Verge Motorcycles на најдобар можен начин ги промовираше своите способности. Постави Гинисов рекорд за најдолго поминато растојание со едно полнење на батериите. Моторциклот, кој беше сериски, возеше повеќе од 16 часа низ Лондон и помина 310 километри. Просечната брзина од само 19,3 километри на час не изгледа голема, но затоа на крај батериите останаа со уште 7% од нивниот капацитет. Овој моторцикл има уникатно решение на погонскиот електромотор, кој сместен на задното тркало испорачува 130 коњски сили и дури 1000 њутон метри вртежен момент. За забрзување до 100 километри на час му требаат 3,5 секунди, а максималната брзина изнесува 200 километри на час. Цената во Велика Британија е 32.000 фунти, а постои уште посилна верзија со 201 коњска сила, која е за 50% поскапа.